Уставните амандмани треба веднаш да се стават на гласање. Ако не поминат, собранието треба да се распушти. Ова беше повикот што заеднички го упатија трите опозициски партии, наречени опозициски блок, Алтернатива, Движење Беса и Демократско движење. Тие бараат од председателот на Собранието Талат Џафери да ги стави на дневен ред амандманите за бришење на 20% за албанскиот јазик од уставот, како и амандманот против застареност на случаите за политичка корупција. Кркојм га кријотари кувенде, че урджентишт, тахед на вотим невојен пред дришуми не куште тутас, че така лојим фазен е парто на дришуимеве, куште тутас е да та футеми на процесен пърмбај сорта ктирен дришуимеве. Паска сај, и бим тири ати, че тмос вшијет пас арсиот имеве та па база, порти вен на процедур еда амандаментет пар хечен е мртимит офендуас 20% пар джуан шипе, седа амандаментен кундар вјетримите лендевет корупционит политик. Овој повик на опозицијскиот блок доаѓа по информацијата што ја обелудени самиот Африм Гаши во Самар Клик на ТВ21, дека парламентарното мнозинство сака да ја одолговликува расправата во собранието, бидејќи се уште не обезбедиле 80 гласа. Но дали предвремените избори се решение за еднината на државата? Првиот вице-премиер на владата Артан Груби рече дека сите пратеници треба да ги поддржат уставните измени, бидејќи Северна Македонија нема ништо да изгуби од нив. Апсолутно не се излез изборите, изборите не се решение. Единствено решение кое што е добро за вас, за нас, за сите граѓани, за цела наша држава, за цел наш регион е да пристапиме кон уставните измени и да ги поддржиме консенсуално. И СДСМ, и ДУИ, и Алијанса, и ВМРО, ДПМН, и сите други политички партии кои се дел од нашето собрание. Се виде дека уставните измени се технички, дека не задират воопшто во македонскиот идентитет, дека не задират воопшто во македонскиот јазик и дека од уставните измени нема да види никој ништо лошо. Демократскиот сојуз на Павле Трајанов за утрешната седница повика да се одлучи за распуштање на собранието и да се одржат вонредни избори во рокот 60 дена. Инаку Гаши на конференцијата не откри дали 7 теми на заеднички пратеници на нивните три партии ке гласаат за измените во формата во која што се во моментов.